Грција и натаму продолжува да се представува како поконструктивната страна во спорот за името со Македонија. Вели Атина е подготвена на компромис, а повторно сугерира на заемно прифатливо решение, односно на едно име и за сопствената комуникација со нас и за нашата со светот, чија што суштина требало да содржи некаква форма на името Македонија со која би се направило разлика од северниот грчки регион. Би рекле ништо ново, само уште една дипломатска акробатика на официјална Атина. Со зачестената вербална гимнастика на Атина на тема уставното име Република Македонија, очекувано Грција се повеќе провоцира одговори од македонска страна. Вчерашната на Бакојани, дека Македонија по однос на ова прашање води политика со ставање на главата во песок, притоа порачувајќи дека ќе го искористат правото на вето ако не се надминат разликите за името во најкусможен рок. Денеска контрапорака од нејзиниот македонски колега Милошовски, кој го потсети соседот колку е осамен на светската сцена по ова прашање, кој доскоро сакаше да го наметне како спор на сите со Македонија, во што не успеа. Македонија во тие разговори кои ги имаме во Њујорк ја користи силата на аргументите, додека Грција се обидува да користи аргументите на силата, што не е добра порака. Грција треба да смогне сили да одбегне грешката која направи 1992 година, кога заради спорот со уставното име на Република Македонија во Грција се сменува и паѓа влади. Овој пат се надеваме дека тие ќе им дадат предност на регионалните приоритети. Името на Република Македонија значи и фактор за незината стабилност, а нашата стабилност значи корист и за Република Грција. Кон ова ја подсетуваме Атина на многуте отстапки од македонска страна со уставните измени и со националните символи со цел да се уверат во нашето немање територијални претензии ниту пак желба, наводно да се украде дел од историјата на која Грција сака да наметне ексклузивитет. Оттаму просторот за дополнителни отстапки од македонска страна би рекле е стеснет до максимум. Како и да е, причината за зачестеноста на грчките заканувачки пораки за попречување на нашиот влез во НАТО, како извесен наскоро, треба да се бара во последните изјави на високиот американски представник Розмари Ди Карло, која минатата недела два пати едно по друго ја потсети владата на Караманлис дека решавањето на спорот за името не е услов за членство во НАТО и дека согласно интерим акордот од 95-тата Атина е обврзана да не го кочи нашето интегрирање во меѓународни организации со референцата ПЈРМ, ако дотогаш не се дојде до решение, што е многу веројатно. Не помала провокација пред тоа беше и канадското признавање на нашето уставно име и најавите за уште многу такви во блиска иднина. По ова на Караманлис и на Бакојани со пораките на македонска адреса им останува да го полнат само сопственото сандаче, кое почна да претекува и со тоа секојдневно да ја троши до вербата на грчката нација, што станува се поочигледно.